Ученичката Елена Ангелова од Основното училиште Малина Попиванова доби покана за учество на Меѓународниот фестивал на детска поезија во Бања Лука, кој ќе се одржи на 24 и 25 април. Во конкуренција од 5500 творби, ученичката Елена Ангелова влезе во финалниот натпревар, на кој ќе учествуваат 70 ученици од Босна и Херцеговина, Србија, Црна Гора, Хрватска, Македонија и Словенија. Јас пишувам литература и проза, но имам напишано многу песни во кои со мојата наставничка, исто така и ментор, ја одбравме песната „Дождот кога врне“ и со која се претставив и заземав место во натпреварот и се надевам дека ќе заземам место и во финалето во „Мал принц или мала принцеза“. Испративме негде околу тридесетина творби на ниво на училиште и на конкурсот стигнале над 5500 литературни творби од основните училишта во Босна и Херцеговина, Србија, Црна Гора, Хрватска, Македонија и Словенија. Ученичката Елена Ангелова од седмо одделение директно влезе во финале и ќе се бори за титулата апсолутен победник на фестивалот „Мал принц или мала принцеза на детското царство“. Јас, како нејзин ментор, сум горда на постигнатиот успех и честитам на ученичката Елена Ангелова за оваа награда и се надевам дека достојно ќе го претстави нашето училиште на финалето кој ќе се одржи на 24 и 25 април во Бања Лука. Ова е уште еден од многуто успеси на учениците и наставниците од ово основно училиште, со што докажуваа дека напорно се работи за да се постигне одличен резултат. Очекуваме Елена да се врати со добри резултати од овој меѓународен натпревар.